сидится, Ника сидится, Томаш не знает. Musafir nga ambasada e Zvicrës për Përkraja dhe Zhvillim, zotri Frank Widerkeher, dhe kryetari i komunës Kumanovës, zotri Zoran Damjanovski. Sot bëjmë hapjen oficiale të qendrës për kujdesit të shfrytëzuesve të ndërmarrjes publike e Ucjellës Kumanov. Ky është një investim i përbashkët i zyrës së ambasadës së Zvicrës për Përkraja dhe Zhvillim në Republikën e Maqedonisë, ndërmarrjes publike Ucjellës Kumanov, si dhe Komunës së Kumanovës. Tash më joni të lutë drejtorin general të ndërmarrjes publike Vodovod që ta merr fjalën. Faleminderit. Почитувани граѓани на општина Куманово, корисници на услуги на ЕПП Водовод, почитуван градоначалник, почитуван представник на канцеларија на Швајцарска амбасада за поддршка на развој на Република Македонија. Ова што денеска го гледате е само мал дел од целината, мал дел од резултатот нашите целокупни активности во изминатиот период, зашто ќе ми дозволите во кратки црти да ви известам и да кажам што се си случуваше овде. Комуналните активности, комуналната дејност, пред се водоснабдување и одбедување на урбани отпадни води е една од најголемите одговорности на локалната самоуправа и на предпријатијата кои се формирани од страна на локалната самоуправа за врчење на оваа дејност. Во изминатиот период, ЈП Водовод беше абсолютно исклучен од сите активности за поддршка на јавните предпријатија во Република Македонија. За среќа, на нас мисля од канцеларијата на Швајцарската амбасада за поддршка на развој на Република Македонија, кој што предходно има вложувано средство во ЈП Водовод и кој што ангажира консултанти кои што требаше да му помогнат на ЈП Водовод абсолютно во сите сфери на работата на ЈП Водовод. Ангажираните консултанти од страна на канцеларијата на Швајцарската амбасада за поддршка на развој во Република Македонија први подготвија проект на документација со која што аплицирахме за добивање на еден грант од страна на Дунавскиот сливен регион за намалување на загуби на води. Проектот го добивме, го изработивме. Загубите, кои што 2010-та беа 63,7%, ги сведовме на 52,25%. Овој проект моментално се презентира како успешен и надвор од рамките на Република Македонија. Не застанавме тука, заедно со консултантите, направивме анализа и буквално снимање на целокупната ситуација во ЈП Водовод. Дојдовме до една идеја, односно до една неминовност, дека грижа за корисникот на услугите на ЈП Водовод треба да биде наша основната точка. Поради тоа, го осмислихме овој првично едно шалтерски систем, во кој што граѓаните на Република Македонија
ќе можат на хуманот, ќе можат на едно место и во исто време да ги завршат апсолутно сите потребни активности во врска со водоснабдување и одведување на урбани отпадни води. Значи овдека ќе може да се плати сметка, овдека ќе може да се пријави дефект, да се каже некоја поплака, овдека ќе може да потпишат договор на рати, да извршат увид во нивните сметки, да дадат и некоја похвала, се надам, за нашата работа. Значи, тоа првично беше идеја да се тори се тоа. Немавме доволно средства. Направивме со нашите консултанти, значи организирани од канцеларијата на Швајцарската амбасада за поддршка на развој, една пресметка, направивме обуки, направивме натрешни иницијативи за изработка на овој центар. Гледајќи ја нашата ангажираност, нашиот ангажман, нашата посветеност, секретаријатот на Швајцарската амбасада за поддршка на развој на Република Македонија издвои средства за обнова на оваа просторија, значи комплетно се е реновирано. Проектот му го представивме на градоначалникот на Општина Куманово, од каде исто добивме определен број на средства за пред се за граѓаните на Куманово да можат да бидат, значи, во центар на вниманието и овој центар е пред се за нивни потреби и за да можат, значи, сите потреби во врска со ЈП Водовод да ги завршат на едно место и во исто време, а внатрешните процедури да ги врши ЈП Водовод, а не граѓанинот на Куманово. Благодарам. Mr. Mayor, Mr. Director, dear people of Kumanovo, I'm especially happy, impressed and proud to be here today. Почитувам господине градоначалнику, господине директоре на јавното предпријатие. Навистина ми е многу драго што сум денес тука, во исто време сум и горд и навистина импресиониран од ова што го гледам. I'm happy because we see here today a joint effort of the municipality, the public utility and the Swiss embassy. Среќен сум бидејќи денеска сведочиме на еден заеднички напор помеѓу општината на општина Куманово, помеѓу јавното предпријатие и швајцарската амбасада. I'm impressed to see the result. It's a beautiful building. Импресиониран сум од резултатите бидејќи навистина станува збор за една прекрасна зграда. And I'm proud because as far as I know this is at least one of the first if not the first such comprehensive customer center. А горд сум бидејќи станува збор за можеби ако не прв меѓу првите вакви центри за односи со клиентите во Македонија. So this gives the population of Kumanovo, the citizens, the clients, the possibility, as was mentioned by the director, to come here, have a one-stop shop and solve all the issues they have. Ова како што беше веќе кажано и од директорот е можност на сите граѓани кои што имаат било какви проблеми со водоснабдувањето или одведувањето од отпадните води да дојдат во овој центар и преку системот на едно шалтерско работење да ги решат сите свои проблеми. And on the other hand, it gives the public utility and the municipality the opportunity to provide a good service to the customers. А од друга страна ова овозможува истовремено да самото јавно предпријатие и општината има можност да даде подобри услуги кон своите граѓани. So it's perfect to see such a win-win situation. Навистина е одлично да се види една таква ситуација во која што двете страни добиваат или така наречена win-win. From our side, this marks the finalization of one of our projects. За нас ова е финале или завршница на еден од нашите проекти. And I hope we will have other opportunities in the future maybe to join forces again. И се надевам дека можеби во иднина ќе имаме можност повторно да ги здружиме силите. But for the time being, I wish you a lot of success. You have it in your hands now. Make the best out of it. До сега, но за до тогаш ви посакувам се најдобро и би сакал да укажам на тоа дека сега можете да го искористите најдоброто и да пружите уште подобри услуги за граѓаните. Thank you very much. Почитувани представници на медиуми, почитувани домаќини, дозволете ми да ги поздравам отпрво гостите од Швајцарската амбасада, затоа што секретаријатот за поддршка и развој Швајцарска амбасада, посведочен пријател на Куманово, а пред се на ЈП Водовод. Во минатото имавме многу проекти,
од позначајните фабриката за прочистување на отпадни води, која е една од најголемите и мислам дека е единствена која е во некаква кондиција и функција во моментот. Мислам денеска се подруквава тука. Денеска отвараме центар за грижа на водокорисници. Еден од сегментите на онова што се вика намалување на загуби на водоснабдувањето во Кумано, еден од жешките проблеми во ово јавно предпријатие. Ово јавно предпријатие, како што кажа Стојковски, едно, не едно, сигурно најзначено јавно предпријатие во секоја локална самоуправа, така и во Кумано, бидејќи снабдување со вода, отпадните води и атмосферските води се основниот комунален проблем во секој општество. На жалост на граѓаните на Кумано, на жалост на локалната администрација и пред се на вработените во ова јавно предпријатие. Ово предпријатие се намоѓа во едно пребрежие предизвикано од чиста политика и политиканство предводено од партијата на власт. Бидејќи знаете сите представници на мене што се случува во изминатите неколку години, во однос на допир на сирова вода, во однос на цени на сирова вода, оно што нигде во светот, а во Македонија нема споредбена категорија за такво нешто. Во тоа, овој проект за намалување на загуби, колку толку ќе ублажи и така тешката ситуација во овој јавно предпријатие, позиција што знаеме дека, како што истакна директорот, 62% загуба, и благодарение на овој менеджерски тим кој изминатите 2 години упорно работи на етаблирање на проекти кои се од интерес на граѓаните на Кумано, така и овој центар за грижа на водокорисници на некој начин брзо, пропно ќе ги решува сите дефекти, како еден од основните елементи во загубите на води, а пред се детектирање на диви приклучоци, исклучување или конектирање на тие кои ги имаат права на такво нешто. На тој начин се трасира патот за една нова постапка и нов период каде имаме рехабилитација на ово јавно предпријатие, бидејќи поради историските неправди што 4 до 5 пати поскапа сирова вода, ово јавно предпријатие донесено во една дисбалансирана финансиска состојба каде обстојува на рак на екзистенција. На тие позиции го поздравувам од проект, бидејќи колку толку ќе ги намали оние приходните трошкови од сировите води, оние што ги добиваме од Липовската брана, а на некој начин ќе створи можност за креирање на една реална политика. Се радувам во наредниот период со добра политичка клима во Република Македонија, ќе бидат разрешени сите недоразбирања на позиција на овие препокување на овие две институции од разни категории центра и локална власт. Ќе дојдеме до една по-добра позиција во решавање на енергетските проблеми на јавното предпријатие. И ќе бидеме во состојба да го гледаме онака како што заслужува. Од ова место ја истакнувам мојата загриженост во однос на работата на најубавиот проект кој е дониран на Швајцарската амбасада, фабриката за прочистување на отпадни води. Сметам, у секој културни цивилизирани земји, такви проекти се субвенционирани од Министерство за екологија, бидејќи тоа е зачувување на живота на населението. Ако граѓаните не се во можност тоа да го плаќат, бидејќи прочистување на отпадни води е 4 пати поскапо од прочистување на вода за користење, тоа е секаде у светот. Очекуваме за подршка на овој проект во најден период да имаме некакви субвенции во екологијата, во однос на работа на оваа фабрика, бидејќи тоа е еден голем финансиски балас на самото јавно предпријатие и еден од главните причини за финансиска дисбаланс кој ова предпријатие го доживува во овие неколку години наназад. Ја изтакнувам мојата благодарност на сите вработени во ово јавно предпријатие, пред се на менеджерскиот тим, кој успева да во овие тешки премрежи, тешки времења на устојување на пред се на јавната и локалната администрација да го држи во една балансирана состава во јавно предпријатие со верба на подобра иднина и подобра перспектива
на ова јавно предпријатие граѓаните на Куманово за основниот витален продукт е водата. Благодарам и големо честитка за вашата донација, како и порано, и сега се радувам добри соработки. Проектот, по информација на директорот, е 1 200 000 денари. Значи, нови вработување нема. Ова предпријатие има редистрибуција на својот персонал, од ротација на тие позиции. Сметам дека во иднина ќе може би има потреба од некакви кадри кои ќе се во однос на тоа што имаме нов проект. А тој проект е од Светската банка за исто така за намалување на загуби со далински управувачи водомери со далинско чикање, протокомери, дефектомери, кои ќе биде проект не доколку 1 000 000 евра и ќе отпочне 2016 година. Исто така сакав да го најавам еден голем проект, благодарение на ангажманот на стручниот тим на водовод, кој успеа да направи проекти. Нивниот ангажман и учество во тимот на Министерството за екологија и министрот господин Зири, да добиеме ИПА проект за реконструкција на канализационната инфраструктурна мрежа во должина од 26,7 км, кој ќе отпочне од наши оптимистички шувања негде од ноември и ќе трае година и половина до 2 години максимум. Со тоа ќе добиеме нова канализационна инфраструктура, кажа во должина околу 26,5 км, 27. Со тоа ќе има и реконструкција на патната инфраструктура на места таму каде што ќе се вршат тие интервенции. Еден од големите проекти, 5,5 милиона евра, тоа е ИПА проект од Европската Унија. Куманово успеа да се етаблира на таа карта, благодарение на ангажманот на јавното предпријатие, менаджерите, стручните луѓе и нормално секторот за екологија при локалната самоуправа. Целосна подршка од општината, ново јавно предпријатие, 2 проекта кои се негде во висина околу 6,5 до 7 милиони евра. Тука може би ќе има шанса за нови вработувања во тој сегмент.